Почитувани, неспособноста и лагите на СДС студентите ги почувствуваа на своја кожа. Владата на Зоран Заев се дрзна на студентите да им укине еден од трите оброци кои им следуваа секој ден на студентите кои престојуваат во студентските домови. Сега, наместо три оброка, на трошок на државата, тие ќе можат да јадат само два. Да, почитувани граѓани, додека илјадници студенти ќе останат гладни, владата на СДС се расфрла со народните пари, и тоа на морски плодови, морска храна, апетисани и пијалоци. Богоев, Туфекџиќ, Заев, Дескоска ветуваа подобар студентски стандард, но откако седнаа во удобните фотељи, заборавија на ветувањата и удрија по грбот на студентите. Почитувани, СДС уште еднаш си го покажа вистинското лице. Наместо реформи за подобар живот, студентите добија укинати и стопирани мерки наменети за нив, згаснување на дисперзираните студии, стопирање на проектот 30-35, кој обезбедуваше финансиски поволности при студирањето за повозрасните граѓани со интерес за студирање, гласањето против законот за студентски ваучери за купување компјутери. Затоа, на престојните локални избори на 15 октомври, студентите ќе го казнат суровото однесување на СДС.